Камин на пелети, карина од 10 киловати, од екошпар, загрева до 100 метри квадратни. Краток преглед на настаните на денот. Обштината ќе преземе конкретни активности за решавање на проблемот со кучињата скитници во Охрид. Рамис Меркон, нов градоначалник на Струга, против кандидатот Села, не ги признава резултатите. Активистите за чист Охрид за акциите добиваат пофални зборови, но не и поголема помош од жителите во населбите каде што чистат. Златен медал за Томе Лјушев Шпанец и специјална награда за основното училиште Христо Узунов на Интернационалниот фестивал на аматерски документарен филм Камера 300. Невремето во Централна Европа зеде 6 жртви. Започнуваме по ТВМ Метео. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево време со појава на локална облачност и свежост со максимална дневна температура до 11 степени Целзиусови. Утре во западна, југозападна, јужна и југоисточна, како и во централна Европа, ќе преовладува стабилно време со сончеви периоди. Во крајните северни и источни предели нестабилно со врнежи од дошта, во источноевропската низина со врнежи од снег. Максималните дневни температури од 3 до 22 степени. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност со дневни температури во опаѓање, кои што ќе се движат во интервал од 7 до 19 степени. Во Македонија утре невообичаено студено утро за овој период од годината со осетен пад на утринските температури кои што ќе се движат од минус 6 до 3 степени. Во текот на денот ќе биде претежно сончево, ветровито и свежо со дневни температури кои што се под повеќе годишниот просек за овој период од годината. Ќе дува умерен северозападен и североисточен ветер. Максималните дневни температури ќе достигнат до 6, односно до 17 степени. Во Охрид во вторник студено утро со температура од минус 2 степени. Во текот на денот ќе биде претежно сончево, ветровито и свежо. Ќе дува умерен североисточен ветер. Максималната дневна температура ќе достигне до 9 степени. Во среда и четврток во Охрид студено утро со температура од минус 2, односно минус 7 степен, а во текот на денот сончево и потопло со максимални 9, односно 12 степени. Во петок претежно сончево со појава на локална облачност и потопло со минимални 1, а максимални 14 степени. Во сабота претежно сончево и топло време. Утринската од 3 степени, а максималната дневна до 14 степени. Камин на пелети Гемини од 10 киловати од Екошпар загрева до 100 метри квадратни. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Нова производствена линија за изработка на термопан стакло по најнови германски стандарди. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Познати сме и по најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Нудиме комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и метални каси за собни врати. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Моројшта, Струга. Премиерно на ТВМ телевизија
научно-фантастичната серија «Бегалци низ бескрајот». Не пропуштајте ја една од најгледаните научно-фантастични серии од 90-тите години, преполна со акција, невидени специјални ефекти и вонземјани изработени од работилницата на Джим Хенсон. Кога американскиот астронаут Джон Крајтон со своето летало ќе заврши на другиот крај од Вселената, минувајќи низ една просторна аномалија, ќе се најде на милост и немилост од група бегалци кои патуваат на биомеханички вселенски брод, бегајќи од расата вонземјани наречени миротворци. Патувањето за Джон ќе прерасне во потрага по сличен феномен со кој би се вратил дома, а за сите останати ќе значи борба за живот. Патувајте низ најотдалечените делови од Вселената во друштво на најчудните вонземски ликови. Само на ТВМ телевизија. Добро вечер. Прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. Општина Охрид сериозно се зафаќа да го реши проблемот со кучињата скитници. Таа во соработка со Сдруженијето на граѓани и анималија презема почетен план за решавање на овој долгорочен проблем. Заедно со Центарот за развој на Југозападниот плански регион ќе аплицира со проекти за набавка на опрема и обука на кадри од јавното предпријатие Охридски комуналец. Решавањето на проблемот со кучињата скитници е еден од приоритетите на Општина Охрид. Таа во соработка со Сдруженијето на граѓани и анималија презема почетен план за решавање на овој долгорочен проблем. Во исто време ќе се продолжи со проектот за стерилизација, нега и згрижување, а ќе се бара и трајно решение за определување локација за стационар. Градоначалникот Јован Стојановски денес одржа состанок со представници на Центарот за развој на Југозападниот плански регион, Охридски комуналец, анималија и полицијата. Во соработка со Центарот за развој на Југозападниот плански регион, ќе аплицираме со проекти за набавка на опрема и обука на кадри од комуналното предпријатие, комуналец од Охрид, за справување со овој проблем. А важно ние сакаме да потенцираме во овој момент дека проблемот не е краткорочен и може да трае дури и во целиот мандат на новоизбраниот градоначалник. Па затоа мора со заеднички сили на сите граѓани на Општина Охрид, а во наредниот период, заедно и со граѓаните на Општините Дебарца, Струга и Ресен, заеднички да го решаваме овој проблем, кој што дефинитивно ќе значи решавање на долг рок со проблемот со кучињата бездомници. Во моментов Охрид нема служба за третман на бездомните кучиња и таа што формално постои во рамките на јавното предпријатие Охридски комуналец не функционира. Според Мирјана Лозановска, раководител на Центарот за развој на Југозападниот плански регион, ова би било прва фаза во третирање на проблемот. Со оглед на тоа што повеќе општини го имаат овој проблем, втора фаза би било барање соодветна локација и изградба на регионален стационар. Тоа подразбира набавка на опрема и обука за по две екипи од секоја општина од јавните комунални предпријатија кои што ќе прават залогување на кучињата, а потоа како општинска надлежност, значи соодветна избрана ветеринарна служба ќе врши стерилизација и ќе ги враќа на местото таму каде што се заловени, тоа е согласно законот и правилникот. Стојановски рече дека проблемот со кучињата скитници не може да се реши наеднаш, затоа со вакви помали проекти постепено ќе се намалува, а има и законски обврски кои мора да се испочитуваат. Градоначалникот потенцира дека и полицијата треба да ја засили контролата, за да се види дали на вистина кучиња скитници се носат и од други градови. Рамиз Мерко е новиот струшки градоначалник. Неговиот противник, Зијадин Села, не ги признава изборните резултати. Обвинува за подкуп и уцени. Мерко возвраќа, кој губи има право да се лути и го повикува да работат заедно за подобро утре.
Нов градоначалник на Струга е Рамис Меркоп. По пребројувањето на гласачките ливчиња, тој порача дека Струга гласала мултиетнички. Сите гласаа за подобриот за Струга и иднината. Притоа Мерко ги отфрли обвинувањата од Зијадин Села, неговиот политички противник на локалните избори. Ве уверувам дека сите сега се спекулации од страна на противникот, кој губи има право да се лути, но ние го повикуваме да ни се дружи и како партија, и како бивши градоначалник, и соведниците кои ги има алијансата, да поработаме сите за едно подобро утро. Против кандидатот за градоначалник Зијадин Села, кој ги загуби изборите, не ги признава резултатите и обвинува за подкуп и уцени. Имаше уцени, подкуп на гласачи. За жал, тоа не се правеше само со партиски активисти, него се правеше заедно со полицијата. Заедно со полицијата на државата. На поднаводници правната држава. Зијадин Села најави жалби до Обштинската и Државната изборна комисија. Упати обвинување и до лидерот на СДСМ Зоран Заев дека успеал да ја продлабочи етничката поделба во Струга. Оние кои сакаа да удрат по мојот легитимитет како председател на Алијанса за албанците ме направија уште посилен. Али Ахмети, те чекам на парламентарните избори, му порача на лидерот на ДУИ Зијадин Села по завршување на вториот круг од локалните избори во Струга. Неформалната група активисти за Чист Охрид повторно во акција. Овој пат во делот на селбата Христо Узунов. Собраа 12 кеси со најразличен отпад, со исклучок на централното градско подрачје. Охридските населби се нечисти. Затајува службата за јавна хигиена, но и граѓаните со својот немарен однос кон екологијата. 12 собрани кеси со отпад е епилогот на викенд акцијата на неформалната група екоентузијасти за почист Охрид. Неколкумината активисти ја реализира акцијата на еден дел од населбата Христо Узунов. За помалку од една година, втор пат ја чистат околината во населбата и вела дека состојбата е лоша, наидуваат на секаковит отпад. Наша задача не е ние да чистиме, туку да ја подигнеме свеста и кај граѓаните и кај институциите, вели Глигор Велјановски, еден од активистите за почист Охрид. Недостатокот на ажурност на службите кои што се надлежни да ја чистат, да ја заштитуваат нашата околина и средина, и секако и ажурноста и свесноста на граѓаните за фрлањето на отпад. Сепак сите тука живееме и тоа е, се одразува и врз нас. Неформалната група за почист Охрид постои скоро две години. Бобан Трпески, кој е дел од групата, споделува искуства од досегашните акции. Напоменува дека на акциите, посебно кога станува збор за населбите, каде што чистат им се приклучуваат еколошки свесни граѓани, но не и местното население. Односот генерално на граѓаните е позитивен. Морам да потенцирам дека многу малку од местата каде што чистиме вака, локалните жители, најдуваме само на поддршка, усна. Меѓутоа, дали не сакаат или не можат да се вклучат во акциите кои ги спроведуваме. Ние сме генерално неколку души од нашата организација, најдуваме и на нови членови, меѓутоа, генерално од локалните жители кои живеат тука, само поддршката е морална и тоа е тоа. Еколјубителите од за почист Охрид напоменуваа дека со исклучок на централното градско подрачје, охридските населби се многу нечисти. Виновни се сите, затајуваат службата за хигиена, но и граѓаните со својот однос кон екологијата, велат неформалните активисти. До крајот на годината овие млади луѓе за почист Охрид ќе реализираат уште 7 слични акции во различни периферни делови од градот. Златен медал на Уника на 25-тиот интернационален фестивал на аматерски документарен филм Камера 300 за охридјанецот Томе Лјушев Шпанец. Стручното жири на фестивалот Камера 300 одлучи годинава специјална награда да му врачи на Обштинското основно училиште Христо Узунов од Охрид за посебен придонес во аматерскиот документарен филм.
Охриѓанецот Томе Лјушев Шпанец освои златен медал на Уника на 25-тиот интернационален фестивал на аматерски документарен филм Камера 300, што се одржа во Битола. Во конкуренција на 41 филм, меѓународното жири предводено од професор доктор Стефан Сидовски, во кој членуваат истакнати филмски работници од повеќе европски држави, одлучи златниот медал на Уника за филм кој поттикнува разбирање помеѓу народите, да му припадне на авторот на краткометражниот документарен филм Страсна недела Бигорски манастир. Документарецот е приказ на случувањата во последните три дена на страдалната седмица од Воскресението Христово Великден во манастирот Бигорски оваа година, кога благодатниот оган се разгорува на илјадници лабмади. Упатам една голема благодарност до мојот духовен отец, архимандрит Партени, игумен на манастирот Бигорски, кој исто така, значи, ми беше главниот на целава работа, бидејќи тој ми даде благослов за да го снимам овој филм. И во овој филм е за Страсната недела, значи, неделата пред Христовото воскреснување, Велики четврток, Велики петок, Велика сабота. Долове, гледавме да ги доловиме емоциите на луѓето, значи, за нашата вера, христијанската вера, да доловам молитвата, благодатта која доаѓа во текот на тие молитви на тие денови. Ова е моја втора освоена награда. Првата е освои во Нови Сад за краток уметнички филм, но ова е мојот прв златен медал и особено ми е драго што доаѓа од раците на реномирано жири и меѓународно позната Уника, вели Шпанец. Стручното жири на фестивалот Камера 300 одлучи годинава специјална награда да му врачи на Обштинското основно училиште Христо Зуно во Дохрид за посебен придонес во аматерскиот документарен филм. Со награда се закитија две ученички во девет одделение од ова училиште. Нивниот филм е инспириран од легендата за Билјана, а го работеле под менторство на наставничката по физика. Не беше тешко да добиеме инспирација за снимање на овај филм, бидејќи ни помогна наставничката, ни кажа за овој надпревар. Ние размисливме, се согласивме со неа и дојдовме на идеја да снимаме. Па додека одлучивме за што ќе снимаме, и не беше забавно. Ивана Пројчевска го снимала филмот со помошна камера од фотоапарат. Некои сцени повеќе пати биле повторувани, но тоа воопшто не представувало проблем. Интересно ми беше, малце потребна помош. Треба креативност секако за тоа. Фестивал на аматерски документарен филм Камера 300 представува убава можност за младите, но и повозрасните кои се веќе искусни во областта на филмската уметност, да ги покажат своите афинитети и знаења. Добиените награди на Шпанец и на двете ученички од основното училиште Христо Зунов им ги отвараат вратите за учество на други фестивали, како и за занимавање по професионално со филмската уметност. Следуваат вестите од светот. Најмалку 6 лица ги загубиле животите во неделата во Германија, Полска и Чешка во невремето што го предизвика бурата Хервард проследена со поплави пренесуваат денеска локалните медиуми. Во Полска и Чешка илјадници домакинства поради невремето останале без снабдување со електрична енергија. Силните поплави предизвикаја оштетување на железничката инфраструктура на многу правци во северна и во централна Германија. Силен ветар и дожд вчера ја зафатија и целата територија на Србија, а во Војводина ветрот корнел др и уривал зидови. Многу штета била причинета во главниот град на Србија, Белград. Шпанската влада им укажа на разрешените министри и официјални лица од регионалната власт во Каталонија да си ги соберат личните работи и да ги ослободат канцелариите. Почнувајќи од денеска, Мадрид ја презеде контролата врз регионалните институции и ваквата состојба ќе трае до предвремените избори на 21 декември, како одговор на едностраното прогласување независност во петокот. Со одлуката на Мадрид, над 150 каталонски функционери беа тргнати од своите позиции, вклучувајќи го и председателот Карлес Пуидемонт, но некои од нив сепак се појавија на своите работни места денеска наутро. Пуидемонт денеска на социјалните мрежи објави фотографија од неговото работно место со порака «Добро утро». Пуидемонт и неговиот заменик Ориол Хункерас предходно кажаа дека не ги признаваат одлуките на Мадрид и дека тие можат да бидат тргнати од нивните позиции само од каталонскиот народ. Ако не ја послушаат наредбата, тие би можеле да завршат и во затвор. Јавниот обвинител на Шпанија, Хозе Мануел Маза, соопшти дека ќе подигне обвиненијата против каталонските лидери за бунт, поттикнување на бунт и злоупотреба на јавни средства, кривични дела за кои се предвидени затворски казни од 1 до 30 години.
Аферата со наводното руско мешање во ланските избори за председател на Соединетите Американски држави може да влезе во нова етапа уште денеска, кога според локални медиуми се очекува да бидат официјално подигнати првите обвиненија во рамки на истрагата, што ја води специјалниот обвинител Роберт Милер. Американските разузнавачки служби донесоа заклучок во јануари дека Русија се вмешала во изборите во обид да му помогне на Доналд Трамп да ја победи Хилари Клинтон со сајбер напад и објавување мејлови, како и нејзина дискредитација на социјалните мрежи. Милер, кој е поранешен директор на FBI, истражува дали има врски меѓу соработници на Трамп и странски влади, како и евентуални шеми за перење пари, затајување данок и друг финансиски криминал, нагласуваат извори запознати со истрагата. Почитувани гледачи, ова беше се што подготвивме за првиот дневник на Тавама. Пријатно.